Се урна дел од стара куќа на улица 110 во Тетово, во близина на училиштето Наим Фрашери. За среќа избегната е трагедија, зашто во моментот на уривањето на улицата играле деца. Мајката на едно од нив, видно вознемирена, апелира до надлежните да се преземе нешто, следен пат да не се случи поголема несреќа. Денеска детето ми беше надвор, инфракче земав, паднав, мислив дека ми го фати детето зидот. Треба некој да зема мерки за ова овде. Деца имаме. Кога ќе биди нешто, тогаш кој ќе дава одговор? Треба да се зема мерки за ова. Жителите од овој дел на градот велат дека околу 11:30 часот слушнале силен звук, мислеле дека се работи за судир на возила. Кажуваат дека многу пати алармирале околу дотраената куќа, но одговор не добиле. Абе, ја одев према дуќан, ама гледав децата беа едно двајца, две мали, играа со пиштол. Ама меѓувреме тие заминале натаму. Ја дојдов од дуќан, баш пред кривинава тука. Боже, се судрија некои две коли, така ми се чинеше. Бу, која видов, ова се сруши и цигливе до таму, еве, кај се гледа, гледаш. Ама децата за среќа избегале нааму. Ние сме се јавиле неколку пати. Каде сте се јавиле? У општина, тамо, вамо, ама никој не презема ништо. Ова, знаеш кога ќе трчат? Кога ќе се случи нешто смртно или било што, е тогај ќе дојдат, ќе земат информација, ама вака не, па шуќир што не се случи ништо. Сакаме некако да преземат. Ова некому е, ама не знам чиво е, од Ајдар, не знам ја, ама ова треба или да се руши, или да се презема нешто. Ова меѓувреме па ќе падне ова, видиш. Ова жените седат, еве, нема кај да одат, вручина ќе седат тука, децата играт, ти не можеш да ги браниш, џабе. Инаку и градежниот шуто од урнатата куќа кој ја блокирал улицата, жителите сами го отстраниле.